публика, коя е целта на предаванието и впечатък за тук. And the purpose of my visit is well, actually Erasmus Plus. Значи јас сум тука преку Erasmus Plus мрежата, која што е мрежа за размена не само на студенти, туку и на професори и представник сум на Источноевропскиот универзитет од Шлемиш. Значи, доста сум импресиониран од универзитетот Гоце Делчев. Големината на универзитетот во Пшемиш може да се споредува со големината на вашиот универзитет. На универзитетот во Пшемиш предавам компаративна лингвистика и јазиците на светот. Додека на предавањето што го имав тука, зборував повеќе за потеклото и распространувањето на јазиците. Да, сум патувал доста, секоја прилика што сум ја имал, сум искористил за да патувам, така што ги имам посетено речиси сите континенти, освен Австралија. Е сега од секојаш ми бил соно да го посетам Балканот. Ова на некој начин остварување на тој сон, со тоа што ми се укажа можност да посетам пет земји, значи бе во Србија, потоа таму Косово, Македонија, утре заминувам за Албанија и Црна Гора. Инаку претходно сум бил во Романија, во Бугарија, во Хрватска. Така, лично моите патувања се или од туристичка природа или одам на конференција. Од она што досега можев да го видам, образовните системи не се разликуваат многу. Обично има ректори, декани, факултети и така натаму. Всушност, разликите најчесто ги гледам во деталите и споредувајќи го македонскиот и полскиот систем, образовен систем, не гледам некои покрупни разлики. Имавме денес чест да ни биде на гости професорот од Полска, Иринејуш Кида. Кој што своето богато искуство на планот не само на образовниот план, туку и на планот на патување, така запознавање нови култури и искуства, го сподели со нас денес со професорите, вчера и со студентите. Дали ќе продолжи праксата на доведување професори преку Erasmus Plus програмата на филолошките факултети? Па и ние како филолошки факултет, меѓутоа забележуваме дека и нашиот центар за Erasmus размена во рамките на ниво на универзитетот интензивно работи на тој план. Еве, ова е еден од дел, да кажемо, таа размена за која што се надеваме дека и ние како професори ќе придонесеме да ја збогатиме мрежата, меѓутоа дека и самата мрежа ќе го дава плодот, тоа што голем број професори ќе доаѓаат и кај нас.